Денес, почитувани гледачи, како што најавивме на самиот почеток, имаме гостин во студиото, а со него ќе поразговараме на една интересна спортска тема. Станува збор за джиу-джицу. Тоа е една од најефективните боречки вештини на денешницата. Джиу-джицу, како фул-контакт вештина за наземја, е изведена од кодокан джудото, при што се заснова на верувањето дека помалите противници би можеле да ги победат поголемите и посилни на земја. И тоа, преку заробување на одредени зглобови на екстремитетите или пак ускратувањето на можноста за дишење преку доволно силно и долго држење на вратот. За оваа тема ќе поразговараме со нашиот денешен гостин Виктор Велинов, кој е тренер во клубот за джиу-джицу Осенсеј во Штип. Добро утро, Виктор, добро и добре дојде во рано наутро. Ви благодарам за поканата. Еве за почеток да објасниме што представува джиу-джицуто. Затоа што верувам дека многумина се уште и не се запознаени со оваа вештина. Па добро, джиу-джицуто објаснувавме веќе 7 години од кога основавме клубот во Штип, што представува джиу-джицу. Веќе имаме повеќе членови кои што дошле кај нас во клубот, виделе што представува джиу-джицу, осетиле тоа на собствена кожа. Значи джиу-джицуто во суштина има два дела. Значи едниот дел е вештина кој представува самоодбрана, односно како што кажавте вие со изработка на одредени полуги на некои екстремитети успеваме да совладаме некој противник кој е физички поспремен од нас. Додека како спорт, тој се дели, има надпреварувачки карактер кој се дели на три дела. Првиот дел почнува горе како карате, втор дел е прифат джудо и третиот дел е доле бразилското джиу-джицу, односно невазата. Так, од кога постои оваа боречка вештина? Оваа боечка вештина е постара повеќе од 100 години, значи постои, меѓутоа кај нас во Македонија ние ја актуализиравме некаде 2009-2010 година со основањето на федерацијата, со промовирање на овој спорт, со отварање на повеќе клубови. Значи оваа вештина потекнува пред 100 години во оваа вештина, јапонска вештина, значи се користела уште многу одамна. Така. Така, а од кога постои федерацијата во Македонија? Федерацијата за джиу-джицу на Република Македонија постои од февруари 2010 година. Така. Колку клубови на ниво на Македонија има досега? Значи со ние кога основа федерацијата почнавме со 3 клуба, за денес да имаме 8 клуба. Така. Кои што веќе броиме членови околу 250 члена број нашата федерација. Значи тоа е доста интересна бројка и се трудиме да таа бројка во континуитет расте. Така, вашиот клуб е формиран во 2009 година. Колку членови број? Значи, нашиот клуб е формиран 2009 година на септември. Во моментот броиме некаде околу 60 члена. Така. Дали се зголемува бројот на членови од година во година? Значи, интересот секогаш, значи почетокот нормално, значи додека кога почнавме да вежбаме джиу-джицу, додека објаснувавме што, како, што е овој спорт, так, имавме доста проблеми, меѓутоа сега секој ден доаѓаат нови членови, се запишуваат, како во секој спорт, така и во нашиот спорт, најупорните успеваат и остануваат до крај. Значи има секој ден нови членови, меѓутоа тој нов член дојде 2, 3, 5 тренинга, 10 тренинга, некои членови се од самиот почеток на клубот до денешен ден кај нас. Так, може би некои не се проноѓаат, сакаат да видат. Меѓутоа, каде ги реализирате тренинзите, еве да споменаме? Значи, тренинзите ги реализираме во основното училиште Гоце Делчев. Така. Во термините во вторник, четврток од 20 часот и сабота во 17 часот. Так. Колку посветеност еве вие како тренер? Знаете колку посветеност е потребно за оваа боречка вештина? Па, значи, секоја боречка вештина и секој спорт бара одрекување од многу задоволства, значи затоа и многу не успеваат да се пронајдат, дојдат па се откажат. Ние имаме три редовни тренинзи во текот на неделата, меѓутоа нормално да секогаш бараме надополнување на оние кои што сакаат да се такмичат и да одат напред, да бараме дополнителни тренинзи. Еве јас како тренер, значи имам три тренинга тука во неделата, меѓутоа имам три тренинга и во Скопје секој. Значи мене е 6 тренинга во неделата ми се джиу-джица. Значи, како помошен тренер работам и во клуб во Скопје. Значи, нормално е да се посетуваат и дополнски семинари, кои што ние ги организираме тука во Македонија, со донесување на некои тренери од странство, меѓутоа и да ние потуваме некаде на некој семинар. Така. Дали одите на семинари? Каде најчесто? Одеме.
Значи, ние семинарите, значи, најчесто одуваме во Словенија. Так. Еве, не споменавме колку нивоа на джиу-джица постојат. Значи, во джиу-джицата има појаси кои се полагаат кога се работи самоодбрана. Значи, тоа, програмот што е направен за полагање се однесува на самоодбранбени оддел. Значи, таму имаме бел појас кој што е основен кога дојде членот да се запише, потоа полага за жолт, портокалов, зелен, плав, кафеав, црн појас. Така, еве, за да се стигне до црн појас, колку е потребно константно, напорно тренирање вака според искуствата кои што ги имате? Ние имаме некоја програма која што има две полагања во текот на годината. Едното полагање е во декември, другото полагање е во јуни. Значи имаме две полагања. Е сега, доколку членот вежба 3 месеца, веќе може да оди на првото полагање за жолт појас, потоа на второто полагање исто може да оди за портокалов појас, меѓутоа веќе за зелен појас му треба да помине уште една година за да полага, па потоа за плав му треба година и пол, па за кафеав му треба 2 години и црн му треба уште 2 години, значи некаде околу 7 до 8 години за црн појас. Така. Што ако не положи, се враќа повторно во истиот појас? Вака сега ние како тренери, секогаш тие кои што сакаме да ги пуштиме да полагаат, одредуваме дали е детето дали спремно е подготвен, да така. Полага или да не полага. Значи, полагањето ние како клуб не го организираме, го организира Македонската федерација за джиу-джицу со 20 членови во комисија и јас како матичен тренер во клубот. Значи, дали е кај мене во клуб или во некој друг клуб, тогаш си матичен тренер, тренерот на тој клуб. Меѓутоа, сега јас како матичен тренер, јас сум мислил дека некој заслужува да носи тој појас, јас со тоа што сум го пуштил детето на полагање, сум одлучил да, тоа дете е спремно и може да носи таков појас. До сега, фала, не сме имали некој проблем да некој дете падне за, на полагање. Прво, значи, биле подготвени. Да, биле подготвени, се подготвуваме, значи имаме временски, доста долг временски период од 3 месеца, каде што можеме да се подготвиме добро, за да не направиме, да направиме некоја грешка, за дето да падне за појас, па тука гледаат родители, па гледа комисија. Така. Би било срамно да детето кога излезе да изработи некоја техника, да не знае. Значи, се трудиме да тоа биде максимум постигнато врв кога некој работи техника, да така. Другите што гледаат страна да речат да, добро е. И тие кои што не знаат, да видат што значи джиу-джицуто. Така, а која возраст се членовите на клубот најчесто? Од кога започнувате, еве, всушност? Па, значи, да, многу интересно што сега веќе дечиња од 5 години имаат интерес. Меѓутоа, веќе од 6-7 година е најдобар временски период за почнување на джиу-джица. Така. Меѓутоа, има деца кои што 5 години доаѓаат, ние не можеме да ги вратиме, се трудиме да работиме со нив, така. И доста се интересни, доста се вложува во нив, сакаат да работат и многу интересно кога некој мал дете од 5 години ќе направи нешто или ќе изработи некоја техника со некој повозрасен од него. Значи, гледаш дека детето сака да напредува и се трудиме да, нели, тоа дете постигнува добри резултати и го здржаме во клубот. Така, на најстариот член на клубот колку години има? Најстарите членови сме ние тренерите, да речеме околу 32 години. Така. Имавме и постари членови, меѓутоа не може. Значи, постари членови кои што доаѓаат, имаме член кој е 40 години. Така, тоа ми беше зборот, да, дали има интерес имаме, по возрастни луѓе? Доаѓаат, меѓутоа, тие членови се 23 членови кои доаѓаат, меѓутоа доаѓаат рекреативно. Така. Значи, доаѓаат рекреативно, немаат желба да учествуваат на турнири, немаат желба да полагаат за појаси, меѓутоа вештината им се допаѓа и доаѓаат да ја учат. Така. Имате земено учество на многу меѓународни надпревари. Оној што ви беше последен е меѓународниот надпревар, турнир, насловен, да, како Мимоза Опен 2017, кој се одржа во Херцег Нови, сега во февруари. И кои медали ги освоивте таму и во кои категории се надпреварувавте? Така, на 18 февруари во Херцег Нови се одржа меѓународниот турнир Мимоза Опен. Опатувавме 7 членови од нашиот клуб. Сите 7 членови се закитија со медали, од кои 4 се закитија со златни медали, 20 со сребро и 1 бронза. Така. Колку земји учеснички имаше на овој турнир? Значи, на турнирот имаше околу 9 земји учеснички. 9. Така. Овие, да, балканските и... Балканските, плюс тука влегуваат, имаше напреварувачи од Австрија, Германија, исто имаше Полска напреварувачи.
Така, кои се надпреварите од минатата година кои исто така ги реализиравте? Тековно ние реализираме обичаено околу од 5 до 7 турнира. Така. Значи тоа се стандард некои турнири кои што ги тераме ние, значи тоа е обично почнуваме со наше државно првенство, потоа Словенија, па имаме турнир во Будва, па имаме турнир Алексинац, па имаме турнир во Бања Лука, па имаме турнир во Темирин, Србија, имаме турнир во Сараево, имаме турнир Скопје Опен, меѓународен турнир кој и тој веќе по шеста година ќе се организира. Така, кога се организира тој турнир? Тоа е во ноември, да. Така. Кои земји најчесто учествуваат на овој меѓународен турнир? Вака сега, ние 2010 година, 2011 година по право во Темерин основавме Јадранска лига. Така. И нашиот клуб е исто подписник на основањето на таа Јадранска лига, во која што земјите Македонија, Србија, Словенија, така. Босна, Хрватска не влезе, Црна Гора. Земавме учество во таа Јадранска лига на самиот и се договоривме на турнирите на кои што ќе опатуваме да организираме Јадранска лига во која ќе се борат такмичари во сениорска конкуренција. Так. Значи сениорска конкуренција има 6 категории на такмичари, килажите ќе ви кажам, значи во -62 категорија, -69 категорија, -77, -85, -94 и +94 абсолютна категорија. Секоја земја си нели си избира по 6 представника во секоја категорија и се такмичиме меѓусебно. Ние успеавме како клуб посебно да учествуваме на тој настан, значи во таа Јадранска лига да влеземе како тим Осенсеј Балекс по спонзорство на фирмата Балекс од Штип. Успеавме во 2013 година во Темирин да го освоиме третото место, значи во тешка конкуренција со екипи кои што веќе пред нас имаат долго искуство на тој дел. Поентата ми беше дека кога ние одиме на некои турнири, они имаат, не е тоа обврска, него како некој договор, почитување, дека тие земји треба да дојдат кај нас. Значи веќе тие 5 земји треба да дојдат кај нас или ние додеме кај нив, значи 5 земји има минимум. Сега доаѓа нормално Хрватска, доаѓа често на турнирот во Скопје, доаѓа Бугарија доаѓа, значи ова минатата година беше и Германија. Так. Сега оваа година се наува Австрија, Полска, Италија, па ќе видиме како ќе биде. Така, еве освен на меѓународно ниво, дали имате турнири вака во национални рамки? Значи во национални рамки ние немаме наш клуб, освен државното првенство кое што по шести пат ќе го организираме ние так. На 26 март недела. Така, каде ќе се одржи? Во спортскиот центар Јордан Милаков, со почеток од 10 часот. Така, она што е интересно за вас, еве имам податок овде дека вашиот клуб беше најуспешен на последното одржано државно првенство кое што минатата година се реализираше овде во Штип и освоивте 11 златни, 7 сребрени и 8 бронзени медали. Што представуваше овој успех за вас? Задоволство. Мислам дека тоа е добро кога во вашиот собствен град ќе направите нешто и ќе постигнете успех. Кога со тоа ќе може да се гордееме, јас се гордам како тренер, меѓутоа мислам дека треба да се гордее и цел град со тоа што некој оди напред так. И дечињата го представиат својот град на најдобар можен начин. Так. Се бореа пред нивна публика, се бореа пред нивни родители. Јас шести пат се трудам да го организирам тренално првенство во Штип од причина што имаме нови членови кои што им е тешко да патуваат на турнир надвор, па не знаат што е како е, па еве ви државно првенство, видете тука како ќе се борите, дали ќе се пронајдете таму. Јас често пати им кажувам на моите членови во сала вежбаме, меѓутоа сала и нели турнир не е исто, значи излегуваш во ринг и таму имаш 3 минути кои треба да се бориш и сите очекуваат од тебе победа. Така. И сите гледаат во тебе. Тие 3 минути ти си во центар на внимание, сите гледаат во тебе и треба нешто да постигнеш. И се трудиме со одржување на овие државни првенства да што повеќе такмичари извадиме да одат во странство. Така, дали сите клубови од Македонија учествуваат на државното првенство? Па да, оваа година треба да учествуваат сите клубови. До сега имам пријави од 6 клуба, од 8 клуба федерација. Мислам дека ќе учествуваат и уште овие 2 клуба. Се уште немам нивна официјална потврда, меѓутоа рокот е 15 март за пријавување на борци за турнирот. Так. Мислам дека ќе биде во ред. За прв пат интересно е оваа година на Државното првенство ќе организираме неваза. Значи неваза е оној трет дел кој што го нивно трет дел или бразилска џиу-џица. Имаме
клубови кои што тоа стрипно го работат, значи клубот на Карлос Маја од Скопје оваа година влезе во нашата федерација за прв пат, ќе представи свој борци во Неваза, значи тоа е нешто ново, но и нешто добро, пошто бидејќи сега тоа е доста актуелно и се актуализира да Невазата стане и олимписки спорт. Така, што представува Невазата? Невазата, Невазата представува трет дел, односно борба доле во во партер. Значи, okay. Таму се бара начин како противникот да се совлада доле на земја, да се изработи некоја полуга, да се задржи противникот одредено време под контрола. Значи, и се бодува во зависност од тоа како ќе се направи полугата, како ќе се извади противникот од некоја несакана позиција, нели ние почнуваме горе во џиу-џицата, почнуваме горе, меѓутоа кога паднете доле веќе трет дел не е логично само да лежите и да не барате начин како да се обраните од ситуација од која што е безизлезна, е тука не ваза да помага со изработка на некои одредени полуги да можете да го противникот собладате. Так, докаде се подготовките? Дали веќе сте во завршна фаза за државното првенство и веќе како организатори? Да, па веќе нас, бидејќи тоа не е шеста година, ние веќе ние како шеста некоја шеста година се одржува во Штип. Да, шеста година се одржува во Штип. Шесто државно првенство, шеста година во Штип. Так, одлично. Наша рутинска веќе работа околу организација. Сега нормално само се трудиме да секоја година биде подобро и подобро. Так. Так. Колку членови очекувате, учесници, се извинувам, да имате на првенството оваа година? Значи, оваа година до сега има пријавено околу 80 членови. Так. Кои се вашите идни планови еве после државното првенство? После државното првенство, одма наредната недела на 1 и 2 април, патуваме во Марибор, Словенија. Так. Значи, на турнирот Робин Рајх, кој се организира веќе 13-ти пат. Значи, турнир, так, кој и тоа е меѓународен турнир. Меѓународен турнир, кој што е турнирот висок ранг, бидејќи Словенија е земја која што е доста напред со џиу-џицата. Таму доаѓаат многу повеќе земји, таму имаме од 13-15 земји учеснички. Так. Значи, покрај балкански земји доаѓаат и земји од запад, од исток. Значи, имаме можност да се такмичиме со некој многу поискусен од нас и да научиме нешто повеќе. Так. Еве, Виктор, како тренер, што ќе им препорачаш на заинтересираните за оваа боречка вештина? На сите заинтересирани ќе препорачам доколку сакаат слободно да повелат вторник, четврток и сабота во термините вторник, четврток од 20 часот, сабота од 17 часот во основното училиште Гоце Делчев, да видат што значи џиу-џицата, ако се пронајдат таму, се добро дојдени. Салата е секогаш отворена, значи наш интерес е да имаме што повеќе деца во сала, да направиме успех, добро е да децата ги извлечеме од улица и од пред компјутери да дојдат во сала да повежбаат малку. Так, еве пред самиот крај да споменеме уште еднаш за државното првенство, ќе се одржи на 26 март, тоа е недела, така? Недела, да. Така, еве гледачите наши, се надевам дека ќе имаат интерес да присуствуваат и да го проследат државното првенство, кое што ќе биде во салата Јордан Мијалков овде во Штип. Во колку часот ќе започне првенството, не споменавме? Значи, во 10 часот е предвидено отварање на турнирот, значи свечено отварање, во 10:30 се очекува да започне првата борба. Так, Виктор, ти благодарам што поразговараше денес со мене. Ова беше една интересна тема и верувам дека нашите гледачи успеа да научат нешто ново интересно кое што ете не го знаја за џиу-џицу како боречка вештина. Ви благодарам поканата. Секогаш кога треба, слободно барајте не. Се надевам дека и на државното првенство ќе постигнеме добри резултати, па так можеме повторно да подискутираме. Повторно ќе се видиме, се разбира. Почитувани гледачи, се надевам дека уживавте во разговорот. Ова беше мојот денешен гостир Виктор Велинов, кој што е тренер на џиу-џица клубот Осенсеј од Штип. Останете на оваа фреквенција, продолжуваме со содржините.